По 15 години заврши последната ротација на припадниците на армијата на Република Северна Македонија во Афганистан. Во периодот од 2002 до 2015 година, околу 3000 припадници на армијата беа дел од силите ИСАФ во Афганистан, на различни позиции и со различни задачи. Мировниците се вратија дома, а со тоа заврши учеството на армијата во мисиите на НАТО и ИСАФ и одлучна поддршка на НАТО. Подонесената одлука на сите земји членки на Алијансата да ја завршат мисијата. Вие бевте влезницата на Република Северна Македонија да пристапи кон најмоќната воено-политичка алијанса. Покрај сите политички напори, вашата жртва, вашиот ризик, вашата одговорност, вашата работа, беа тие кои не представија во најдобро светло. И затоа дозволете ми и во моје име, и во име на Министерството, и во име на Владата, но и во име на сите граѓани, да ви се заблагодарам за големата жртва која што ја направивте. Представниците на армијата кои беа во Афганистан ги поздрави и председателот на државата Стево Пендаровски. Најпрво сакам на нашите мировници да им кажам, добре дојдовте дома. Сега и вие и вашите најблиски можете да воздивнете со големо олеснување, бидејќи ни се вративте дома живи и здрави. Се вративте од мисија чиј што мандат воопшто не беше лесен. Не само што е предизвик, самиот по себе да се најдете во непозната средина, далеко од својот дом, уште поголем предизвик е да бидете во средина која веќе 20 години е нестабилна, а често пати и опасна. Војниците работеле како штабни офицери, припадници на единици на обезбедување на главната команда, инструктори во тимови за менторирање, а беа дел од медицински и хирушки тимови. Во ИСАФ свој придонес дадуа и специјалните единици, кои работеа заедно со припадниците на Националната гарда на Вермонт. Северна Македонија во ИСАФ соработуваше со поголем број партнери, односно сојузници: САД, Германија, Турција, Обединетото кралство, Норвешка, Грција, Чешка, Франција, а биле испратени офицери и како дел од земјите на Јадранската повелба А3 со Албанија и Хрватска, односно подоцна и земјите од групата А5.